е пат да завршницата. Минува Сухелј. Кога бара топка во 60-метникот, Сухелј има доволно време и да погледне и да се намести. Ајде да го проигра Шабани, обид да пасира и 2:1. 84-та минута. Уште една убава акција, остана таму небранет, незатворен тој дел на подалечната статива. Ќе видиме уште еднаш ова акција. Шабани успеа да прифати, имаше доволно време и простор да се намести. За водство со 2:0, односно со 2:1 за екипата на Струга.